Местото на Македонија е во Европската Унија, порача македонската претседателка Гордана Силјановска-Давкова од Подгорица, по средбата со својот црногорски колега, потенцирајќи го пријателството и партнерството меѓу двете држави, рече дека заедно работиме за напредокот во евроинтеграциите. Многу пати сме биле лидери во регионот од 2005 година навамо, сме добиле многу позитивни извештаи и мислам дека не само заради проширувањето на Европската Унија, со кое што таа ќе стане посилна на светскиот компетитивен политички и било каков пазар, туку и особено заради заканите по безбедноста, нам ни е местото во Европската Унија. Јаков Милатовиќ е уверен дека пријателството меѓу двете земји во годините пред нас ќе донесе нови можности и подобар живот за луѓето. Уште една потврда колку односите на нашите две држави се добри и партнерски, разговаравме за тоа како заедно ја гледаме европската иднина и важноста регионот да стане стабилен и поврзан. Посебно место имаше и претстојниот самит на ЕУ Западен Балкан во 2026 година во Црна Гора. Се договоривме дополнително да ги засилиме економската и инфраструктурна соработка, како нашите граѓани што поконкретно да ја почувствуваат користа од ова партнерство. Инаку Силјановска-Давкова учествуваше на Балканскиот форум за интеграција што се одржува во Подгорица, во организација на Европското движење во Црна Гора и Министерството за надворешни работи и меѓународна соработка на Италија.